Од долните мала на Даневци, прав нагоре. Половина саат ти треба, како да се качуваш по скала со 1000 прага. Седнуваш да одмориш, да собереш снага. Пред ридот застануваш простум. Се поклонуваш, а не знаеш зошто. Можеби затоа што папрадиште ни го брани, или пак звездово ридот го чува од врани. Од Седленце до Гарван и Чеплески реки. Како тепсија рамно, папрат прекуглава и смрејки. Горе се Чеплес, Бабина рупа и Солунска глава. Во кртелот мечки, диви кози и рис со слава. Ме страв од мечки, ми велиш. Не плаши се од нив, не се како нас. Тие само запишуваат колку елени и диви кози сме убиле онака, од забава, со сласт. Под нас е целото село. Свети Петар и Павле. Чиниш на плоштад во некоја метропола си дојден. Подалеку Маркова чешма, јасики и од дрво клен. Дворецот на Персеј за одмор е направен. Ти се ми веруваш? Те прашав пиејки изворска вода со букова чаша. Да, а каде би се одмарал големиот, кралот, ако не тука, во Зеленилово, во рајот? Погоре се Горни Нивје и Сланик. Крстосница, ама и бедем. Браник. Лево Мукос се гледа. Котлина на планина. Што ли крие? Да одиме, ми викаш. Да видиме ние. Во рамното на бабуна Богомила се свила. Светот се исплаши од нејзината сила. Се собраа, се здружија и исток и запад. На крстјаните богумили им зададоа смртен напад. Свети Илија од Капиново не гледа. Мирно е, само понекогаш на Хера сенката бледа поминува да види дали Зевс спие или ќе се разбуди и пак со молњи ќе казнува и бие. Во Шерјосконо грозд јаболки црвени. Ти носам 2. Што се смееш? Се чудиш. Есен е. А ти само црвенило нудиш. Образите твои, шалот и шипките што ги береш. И види капки крв од прстот твој паднале на папрадов есенски мој. Те боли ли? Те прашувам целиот збунет. Прв? Како да се радувам, како да не сум видел досега крв. Не ме боли. Така сакав. Стратегија е тоа и наука. Да обележам, да оставам и јас трак тука.
мојата крв и мојот чуван свет ќе ти го дадат на љубавиот папрадов цвет.